Во Брисел, од челниците на Европската Унија не добивам контрааргументи за моите ставови и зошто Македонија нема ист третман како останатите земји за влез во Европската Унија, изјави премиерот Христијан Мицковски по враќањето од Европската престолнина. Јас не добивам од страна на моите соговорници контрааргументи, бидејќи контрааргумент не е, знаеш, треба одлука 27 да одлучи. Сам зборувам за план кој што не е план само за првиот чекор. Јас сум подготвен да разговарам за план кој што нас ќе не однесе до крај, бидејќи ние како држава не сме како сите кандидати. Морате тоа да го признаете. Затоа што ние повеќе од две и пол децении сме дел од овој процес, скоро две децении сме кандидати и никој до сега немал билатерални, се извинувам, договори во својата преговарачка рамка, никој до сега не променил знаме, банкноти, име и така натаму и така натаму. Така што сето ова создава фрустрација кај граѓаните во Македонија. И ние не сме, како да кажам, како сите кои што станаат членки.